таму редовите на Вардар изремете резултатот, а времето веде дека стануваат помалку од 2 минути. Нодес Босо, Сибжак, Лазаров, вие Штербик врани. Шеста интервенција на Штербик. Празен е голот и го погодува Карачич. Прв погодок е на Карачич. Вардар води Југо, исправиме дали за прв пат. За прв пат, да. Ева го првото водство, како почна гол за гол. 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, па она серија од 4-1 на Барселона. Вардар еве го 12-11. Лазаров со